Стравот од војна и економска криза го засени стравот од пандемијата. Луѓето само што создадоа психолошка отпорност на коронавирусот се соочија со уште поголем страв, предизвикан од руско-украинскиот конфликт. Според психолозите, оваа состојба не е непозната. Кога еден поголем страв надвладее друг, обичниот човек се соочува со психолошка, но и екзистенцијална криза. Посебно ако е нарушено она за што светот со векови се бори, а тоа е обезбедување на мирот на земјата. Во оваа фаза, баш како што спласнаа стравовите, бројот на жртви не е толку голем, бројот на заболени веќе се намалува, некако се става под контрола таа ситуација. И секако ризикот од престојната криза во земјата или последиците од кризата од војната се она што се ургентно, е она што практично може, дури на перцептивно ниво, дури да не е реално, иако не може да нема реални последици, го засека обичниот човек. Целиот свет се насочи кон стравот од војни, од недостигна храна и дополнително осиромашување. И откако Русија на 24 февруари ја нападна Украина, мнозинството граѓани будно ги следат случувањата, со што подзаборавија на коронавирусот. Во оваа ера, каде што е ера на технологија, на роботизација, секако ова околу војната воопшто не беше очекувано. Е нешто што просечниот човек не може да го разбере, и те како е радикална травматска информација за сите луѓе. Како на луѓето се во ова влие, веројатно, со многу страв, со многу анксиозност. Сето она што го знаеме околу војните и фактот дека обичните луѓе се малку мојкни да променат нешто, дополнително го разгорува стравот од непредвидливоста. Психолозите се согласни дека при споредба на овие стравови, логично е стравот од војна да биде поголем, знаејќи какви се последиците од војувањето.